Уште пред да почне одложено повторното судење во случајот убиство на Стоил Максимов Ики. Одлагањето е резултат на барањето на одбраната за иземање на судијата кој го води случајот. Барам иземање на судијата, за да го тргнам за тоа што е пристрасен кон предметот. Неговата сопруга работи во сектор за внатрешни работи Штип. Со еден од подносителите на кривичната пријава се во роднинска врска. Повторното судење доаѓа откако по жалба на одбраната Апелацискиот суд делото го врати на повторно разгледување во Основен. Претходно петчлениот судски совет на Основниот суд Штип во февруари оваа година го прогласи Кирчо Мицов за виновен и го осуди на 13 години затвор. На ова реагираше одбраната, која одлуката уште тогаш ја прогласи за неоснована, зашто според адвокатот на обвинетиот немало доволно докази дека неговиот клиент е виновен и дека не била направена ДНК анализа. Не земаше во предвид ниту еден од доказите кои се олеснителни околности како мене, за мене обвинет, од причини што имат траги од ДНК анализа, имат траги од отпечатоци, имат траги од отпушоци, значи имат НН лица сторители на убиството, мене ме суди без никакви докази, без, не знам, значи, страшна работа, 7 месеци и 7 дена притвор одлежав, ни крив, ни должен. Убиството на Стоил Максимов Ики се случи на 7 мај минатата година во неговиот стан во населбата 8 Ноември, а телото беше откриено дури на 14 мај.